Општинската организација на Црвениот крст од Велес ги додели собраните средства на саботниот хепенинг кој се одржа во Младинскиот парк. Вкупно 13.005 денари беа собрани од продажбата на специјалитетите на штандовите и беа предадени на Здружението на лица со церебрална парализа од Велес. Сакавме во рамките на транспарентното и отчетно работење за кое што се залагаме како Црвен крст на Република Македонија и како општинска организација, тоа јавно да го направиме пред медиумите, за да знаат граѓаните каде одат тие пари. Собрани се точно 13.005 денари. Тие ќе бидат предадени на Здружението на лица со церебрална парализа за некои нивни активности, а се со цел да им се помогне на оваа група на вулнерабилно население, граѓани кои што егзистираат и постојат и во нашиот град. Од Здружението на лица со церебрална парализа изразија голема благодарност до сите здруженија кои земаа учество на хуманитарниот настан, но и на Црвениот крст, кој собраните средства им ги подари токму нив. Сакам од мое лично име и од името на членовите на нашето здружение да се заблагодарам на сите оние кои што беа активни чинители и допринесоа тој ден навистина да биде свечен, да биде посебен, а пред се да биде човечен и да биде хуман. Значи, таму беа невладини организации од нашиот град, училишта од нашиот град, имавме гости од Крива Паланка, меѓутоа имаше гости и од општината Чашка. Благодарам на сите оние граѓани кои што дојдоа и беа хумани, одвоија, значи, од својот скромен буџет и донираа за оваа акција. Средствата кои што ние денес еве ќе ги добиеме од оваа акција, ќе ги намениме за патувањето на лицата со церебрална парализа, на наши, значи, сограѓани кои што ќе одат на рекреативно и рехабилитационо летување во Црна Гора, во местото Добре Воде. Инаку, хуманитарно-промотивниот настан покрај одбележувањето на Светскиот ден на Црвениот крст беше означен и како старт на кампањата Мојата приказна, која хуманитарната организација ќе ја спроведува во текот на оваа година.